Почитувани, продолжуваме со програмата на утрински печати, како што пред джинголот и краткиот блок на реклами најавив, ова утро, како и секој четврток, со мене во студиото е професорот Методеј Хаџијанев. Професоре, добро утро и добро дојдовте уште еднашка во утрински печат. Добро утро, добро најавив. Со мојот колега Андонович претходно начнавме некои теми кои што се актуелни за во однос на безбедносните случувања на меѓународното поле, па би сакал и со вас дел од тие прашања или теми да ги начнеме во однос нели на оној безбедностен карактер меѓународната дипломатија и политика. Ајде кратко едно прашање во однос на имавме повторно дојави на соседството, имавме повторно лажни дојави на Србија. Изминатиот период бевме сведоци за она што се случуваше со масакарот, со протести на граѓаните, сега имаме дојави, имаме најави за нови протести, овој пат на контрапотрес на власта. Се разнишува ли безбедноста, структура или ситуација во соседна Србија и што е, треба ли да биде некаков показател тоа за нас или пак ние сме одвоена држава и не би требало да не засега ова што се случува во на северно од нас? Не би рекол. Значи, ние генерално треба да ги следиме работите таму. Мислам дека состојбата нема да им ескалира, барем за сега како што стојат работите, пошто се уште добар дел од власта, целата таа апаратура е под ова структурата која што е на власт и они ги контролираат работите. Опозицијата е раштиман оркестан се уште таму. За разлика од оно што се случува на пример во Турција, кај што најдела платформа да се обединат, овие се уште не може да се обединат ради многу други работи, заради тоа што генерално лошата транзиција и народот во Србија како и кај нас е со долги мемори, лошата транзиција е одраз на таа опозиција која што сега е, која што беше, да кажеме, делот од плачкашкувацкиот, да кажеме, колач, не дека сега нешто оваа коалиција го прави подобро, значи сега имате нова корупција, нов начин на плачкосување на народот и така натаму, значи многу слично на како што е на целиот Балкан. Но она што нас не интересира во конкретниот случај е дека тие дојави на бомби, сега пак ќе кажеме тоа е дилема, бидејќи е многу тешко да се докажат, ние го зборувавме ни за пати за тоа, дека овие бомби може да бидат сега и домашно тло, значи може да бидат и од домашни актери кои што знаат како да манипулираат со IP адресите, односно техничките детали за маскирање на веродостојноста на изворот на откаде доаѓа дојавата. Сето тоа всушност е дел од едно милие на кое што зборевме кога се сеќавате и гледате и кај нас сега се поистоветува дека сме биле во право дека дел од тие се е само инспирирани младичи кои што имале своја причина или пак заради популизам и така натаму или да бидат видени, односно авангардноста во тој дел, во тој дух, таа незрелост ги понела да не можеле ли е безбедносниот апарат на државите на Балканот да се справат со овој предизвик. Значи генерално ако ги гледате како се поставени, како што идат на пример на риск авертет пристап, тоа е пристап на одбивање на ризици и на панишмент, што би се рекло и на казнување. Тоа е застарен модел и стар модел кој што е карактеристичен за 70-те години. Нема да може да се справат, бидејќи едноставно ви го парализира системот од причина што не сте изградили механизми кои што ќе ги вклучат и другите релевантни актери од заедницата, а се битен сегмент во овој дел. Зошто е тоа битно? Затоа што тој систем кој што почиваше на тие апаратури, да кажеме, на тие безбедностни структури да го имаат главниот удар, подразбираше предпоставка дека вие имате цивилни структури кои што се влезени во еден друг систем, а тоа е систем на одбрана и заштита, во кој што сите институции се вклучени имаат одредени протоколи. Цивилната заштита и така на територијалната одбрана и така натаму, сето тоа беа системи кои што го подпомагаа предпоставката дека овој систем безбедностен би можел да функционира на овој начин. Со исчезнувањето на овие поврзани делови, сега тој систем виси сам по себе и сега он е единствениот кој што треба да репарира се што ќе се случи. И тука се проблемите и заради тоа се случува дека генерално ние џабе се лутиме на полицијата, кој ќе видите дека голем број од ингеренциите кои што ги имало предходно полицијата, а подразбирале ваква подршка од школите, од останатите институции, така од локалната власти, територијалната одбрана кој што ги подпомагала сите тие работи, кој што бил систем помеѓу војската и помеѓу полицијата, кој немат. И сега тука ви се ово проблем. Може ви сме досадни на публиката, но секогаш ги повторуваме овие работи, бидејќи кога и да ги повториме, некој може би ќе слушне и ќе
реагира соодветствено, односно ќе размисли како да се направи некаква стратегија во однос на решавање на ова прашање. Тоа е и задачата на медиумите, да креват свеста и да бидат, да кажеме, онај watchdog или контролор на целиот систем, но и преко активизмот да придонесуваат за давање на идеи. Не значи дека ние сега ќе дадеме решение, бидејќи не можеме сами да дадеме решение. Тоа е секој тој што мисли дека единствено сам ќе даде решение, мислам малце несериозно. Меѓутоа дека започнете или ќе задвижите некаков процес на размислување, ако ништо друго дури да спровоцирате некој да се, да кажеме, еве да се најде повреден, што не би требало, затоа што критиката е успех, позитивна, успех. Така, тоа би било успех, така. Токму така. А професоре, овдека би сакал уште малку да се задржиме на Балканот. Имаме изборни циклуси во повеќе земји на Балканот. Односно престојат. Имаме во Грција, Бугарија беше во еден изборен циклус, па и Вучич сега најавува дека предвремени избори се можни некаде на септември со сите овие случувања. Меѓутоа бевме сведоци на изборен процес во Турција. Во недела, тоа е следната недела, е вториот круг од председателските избори на Турција. Како што знаеме и самите, нели, битката ќе се води или ќе се бие помеѓу актуелниот председател Ердоган и лидерот на опозицијата Кемал Чадарглу. Да, проштевајте. Ме интересира дека професоре, со влегување и излегување на овие изборни процеси, што би значило во однос на Македонија, дали ќе има некаква промена на дворешната политика на Турција кон Македонија и општо секако нели во однос на овие геополитички случувања што се во светот, западот, Украина па и на Блискиот Исток. Надежите во почетокот кога се даваше поддршката на опозицијата пред се од мајстрим медиумите на запад, се подгрева и одеа во насока дека Ердоган конечно треба се собори, заради тоа што тој беше гледан како некој што е були во Европа, се спротиставува на европската политика или некој што всушност е одраз на она што според либерална демократија се нарекува автократ. Меѓутоа, која малце подобро се разглобија идеите на опозицијата, се види дека таа има некои црвени линии, например, прашањето со бегалците, прашањето околу курдите. Да, тие велат дека имаме европски пат, меѓутоа тоа што значи Ердоган велеше дека имаме европски пат и тој почна, значи првите години од неговото владење, 2002 година, некаде до 2008-2009 година, зборуваме за циклус од 7-8 години, во кој што тој всушност се обидуваше со Европа да биде конструктивен. Меѓутоа Турција е 20 години кандидат за 30 и повеќе од 20. 30 и повеќе, значи Ердоган беше конструктивен, се до оној момент дека не види дека од другата страна нема сериозна желба за тоа. Потоа тоа се рефлектираше и во НАТО, се рефлектира и меѓу државните релации помеѓу Турција и соседите. Дејан, тоа што се рефлектира, тоа што Турција го прави во НАТО е инженерингот кој што Грција успеа успешно да кажеме да стави патент на тоа. И јас често пати велам во колумните, Западот си е крив што дозволи Балканот да влезе во кај него и сега ги имате тие, ја имате и Унгарија, доправо, водете сметка дека таму доправо ќе има разигрување или пак во разигрување во полската опозиција, кој што исто така имаат своји други амбиции и своји видувања во однос на Украина. Ние може би сега ќе ги подценуваме тие, но гледаме дека сето тоа може да се ефектуира и станува реалност, да не зборувам за Хрватска, пак што ќе прави во однос на Србија. Значи, или Хрватска како се меша сега во односите на Босна, преку онај, како се вика, германскиот повереник кој што е таму од страна во име на Обединетите нации и како и сето тоа всушност сега сите тие лични работи кои што се ставаа под тепих се избумнуваат и стануваат проблем. Особено заради тоа што неколку пати говориме, проблемот со кој што, да кажеме, либералната демократија, посебно европската, го има е тоа што тие имаат многу краток временски период и секогаш они се во право кога велат дека тоа ви е најдоброто решение во даден момент, меѓутоа го гледат во одсечка во период кој што они се таму. Не го гледат во целиот период кој што се случило и како се случило и кои се очекуваат. И тука се е во тој дискурс, затоа што до некаде е разбирливо. Те имаат мандат од 2 до 4 години и во тој негов мандат на секој тој дипломат има задача која што треба, нели, да го реши тој проблем. Тој е најдоброто идеално решение, да кажеме, што се вели за Македонија на пример, дека нема да добиеме поинаква ситуација. Значи, ја не тврдам дали е така или не е така, само кажувам дека они се однесуваат и за нас не зборуваат дека имаат временска одсечка. Забораваат дека имало претходни ветувања или пак не гледаат што после тоа, што ако нели немате такви гаранции.
Однос на Турција, Хаджијанев, имаме некакви промена на политиките? Јас генерално не очекувам дека ќе има промена, може би ќе има доближување ако дојде. Прво треба да видиме дали ќе победи опозицијата, затоа што видовме дека Ердоган се покажа доста жилов, се покажа доста вешт и неговата харизма најверојатно, но мора да бидеме коректни и дека он за целото време од 2002 година наамо има инсталирана сериозна апаратура, државна апаратура која што е страшна машинерија во однос на инженеринг на гласањето. Значи, ја не велам дека они направиле како се вика манипулација, бидејќи нема нели докази за тоа, може и да има, меѓутоа нема докази за тоа, но она што мора да се признае е дека во 93-та минута постигнаа големо изненадување и направи една разлика која што во Турција значи ги, да кажеме, побисите очекувања или оние мајстри медиуми дека Ердоган е готов. Дека ќе изгуби на изборите. Значи треба да видиме ваши предикции за второто. Мои предикции дека мислам дека ако овој независниот Синан кој што имаше околу 4-5% го даде овој, а најверојатно он не спојив со опозицијата, го даде за Ердоган, во тој случај Ердоган ќе има сигурна победа во вториот круг. Во вториот круг. Професоре, одека се префрламе некаде на случувањата во Украина и утринава имаме жестоки воздушни напади врз престолнината Киев, меѓутоа и други градови. Сега ја цели, како што кажува официјална Москва, каде што се чува муниција, оружје и сето на логистика која што на украинската војска им е потребна за напредување. Јавува дел од медиумите дека може би има и жртви. Меѓутоа, она што остана интересно и впечатливо е токму оној судар помеѓу руските супер проектили за долг домет, тоа е Кинџал, каде што медиумите известија дека всушност уништиле еден од најсофистицираните противвоздушни системи во светот кој што патриот кој што Сатим ги даде на Украина. Што имаме и како Кинџал, односно патриот стана лесна мета за Кинџал? Иако едните и другите тврдат дека не може ниту да се соборат или пак да уништат вакви цели. Прво, значи кога зборуваме за вакви системи треба да разбереме на работа дека по голема мерка во јавноста, значи мајстри медиумите имаат малце погрешна слика за тоа дека се тие неуништиви, не е точно, значи они имаат одреден процент на оперирање. Втора работа е не е исто дали ги оперираат амерички оператори или ги оперираат украински оператори, од причина што вие треба да имате одредено искуство како го оперирате системот. Трета работа е дека сите овие системи имаат одредени гличови или одредени празни одови, односно грешки, кои што всушност преку добар реверс инженеринг или преку разузнавање, односно анализи, лебели, детални, кои што ги работат стручњаците, ги воочуваат и кои што ги искористуваат. Например, како што беше уште во 90-те години, 99-та година, собрувањето на F-117 од страна на српските нели, противвоздушни системи, за кои што постојат многу истории во кои што се кажува дека се една слична таква засада изведува украинците, кои што им соборија дури три летала на овој како се вика на Русите, и тоа соборија многу моќен авион со многу малку напредни средства. Тоа се така наречени воздушни противвоздушни одбранбени заседи кои што се поставуваат со цел да го измамат системот кој што е нели скапата работа или преку кој таквото орудие, односно таквото средство или тој систем воздухоплов, всушност е со таков капацитет. Е, сега се вратиме назад на патриоти и на овој како се вика на руските системи. Оно што треба се каже тука е дека генерално разликата помеѓу едните и другите е во брзината на летање, ништо посебно друго, со тоа што предпоставката или тактичко-техничките карактеристики, ајде ви рекле, на самото средство на Кинџалот вела дека он има поголема брзина, неколку маха, што всушност не му дава на патриотот време да ги заземе потребните резултати, бидејќи системот прво треба да го детектира проектилот, да заземе одредени податоци и да реагира. И за тоа, за тој временски период, наводно патриот нема можност да реагира, меѓутоа тоа не е и случај доколку ги врзете повеќе системи во мрежа, и доколку имате дополнителни, да кажеме, системи преку кои можете да воспоставите залажување на проектилот, а тоа се прават преку реков, значи дополнителни додатни системи со кои што се организира противвоздушната одбрана.
Се на се, значи само да напоменам дека не е точно дека дури и Iron Dome на Израел се покажа дека е пробоен и тоа е пробоен на многу послави импровизирани ракети кои што стигаат од Газа. Но факт е дека овие системи функционираат и факт е дека тие даваат резултати, особено заради тоа што кога ја погледнете штетата која што би можела да биде спротивно да не функционираат, е драстично поголема. Друго прашање е колку коштаат сега овие системи. Да, тоа е едно тоа огромни, тематика деде. Значи огромни средства, зборуваме за неколку милиони. И за другата страна. И за едната и за другата страна. Значи се проценува дека некаде еден, да кажеме, Патриот систем во фул мод кој што функционира кошта некаде околу милиарда доколку го уништите, што значи станува збор за огромни средства и треба сега да ја видите исплатливоста на целата таа приказна. Особено ако се знаат па и другите контраефекти, значи со уништувањето на критичната инфраструктура. Она што сепак треба да го нагласиме, за кое што веќе исто така начнавте добра, подвлековте добра теза, тоа е дека Русија сега ги гаѓа тие магазини на оружје. Сега се поставува прашањето дали дури и во ваков модел либералната демократија навистина не направи едно стратешко промашување, а тоа е дека вие сега и да ја натрупате Украина со оружје, се што ќе направите само ќе го поклоните на Русија, бидејќи тие секогаш ќе можат да го уништат на територијата на Украина, бидејќи немаат они пардон во ова. Тоа токму тоа се тоа значи, докажа. Тоа значи дека ако вие целиот систем не сте го интегрирале, односно не сте го подготвувале на време системот за да имате складишта на муниција каде би го чувале ова, кои што ќе дадат, кои што ќе бидат прво маскирани, ќе постигнете изненадување на во нивното распоредување и второ да бидат заштитени. Значи тие треба да бидат укопани соодветно и така натаму и така натаму. Се поставува прашањето значи дали вреди сега значи целата таа проблема бидејќи на овој начин Русија е ако е сега нели ако нивните погодоци и информации се точни во тој случај прават невидена штета за Европа бидејќи тоа се огромни средства кои што не ни стигнале до првите борбени не ни стигнале да бидат распоредени на борбените линии само што стигнале значи се спакувани во магазини и тие се уништени се претпоставува и така се вистините не изјави кои што ги слушавме пред и на овој ги говоревме овде дека во студиото дека кога кажуваше и Шојгу, дека секоја западна војна техника ќе биде веднаш уништена кој што ќе пристигне на територијата на Украина. Токму така. Сега гледаме дека се случува токму тоа. Професор, овде би сакал уште едно интересно прашање во однос на оние информации кои што нели ги следиме и во медиумите излагаат и од едната и од другата страна, а тоа е дека ЦИА преку интересен спот или видео проба да врбу или регрутира Руси да шпионираат со Западот. Ги знаеме односите помеѓу двете земји во однос на оние информации кои што и во минатото не е новина никаква за шпионирање, меѓутоа сега тоа некако отворено се прави. Зошто тоа им е потребно во овој момент, еве можеби за сад да повикаат Русите да шпионираат за потреби да шпионираат државата за потреби на сосема друга држава. Да, само наивни водства можат да мислат дека ќе постојат нели да кажеме идеално добри утопистички добри односи помеѓу државите и во кои што соработката ќе треба да функционира, а дека нема да имаат разузнавање. Тоа само неписмени би рекле луѓе би можеле да го сфатат тоа. Ако тоа го прифатиме дека сега е така, дека секогаш ќе постои, а еве доказ уште еден, на пример, проверете, не постои меѓународен договор со кој што се забранува шпионажот. Постои договори за забрана на војната, има исклучоци употребата на сила, има тоа е повелото на Обединетите нации, имате еден куп договори како се регулираат војувањата, забрана на одредени видови на оружја, напори да се среди, меѓутоа не постојат напори да регулирате шпионажот. Шпионажот единствено што е инкриминирано е во внатрешните законодавства, бидејќи предавството се смета како еден од најголемите гревови со најголемо кривично дело, но не на меѓународен план. Од тука тоа само по себе ви кажува дека секогаш државите ќе сакаат да го зачуваат овој инструмент, бидејќи преку него може да постигнуваат стратешки ефекти со многу малку средства. Е сега, зошто ЦИА го прави ова е класична, да кажеме, тоа го имаше и во Косовската битка, кога се бомбардираше СР Југославија, летки паѓа на територијата на Србија. Пропаганда, влијание, идеја за подривање на системот однатре и тоа е легитимно во војувањето, значи како принцип на воена потреба, бидејќи
Сега зборуваме за поинаков сет на правила, принципи и стандарди кои што внимавате се меѓународно регулирани. Не зборувам дека шпионажата е регулирана, но ако не е регулирана, тоа значи дека е дозволена како принцип на војна потреба, бидејќи постојат 4 принципа на војувањето. Е сега. Она што сакам да го кажам дека ова можеби е најдобар пример за она што значи разлика помеѓу рускиот дел на разузнавање и оној западниот. Не тврдам кој е подобар и кој е полош, но овде гледаме еден тотално риск тейкинг или отворен пристап на разузнавање во кој што вели добро знаете дека ќе ве шпионирам. Меѓутоа што ќе направите за тоа? Јас еве чисто да ви кажам дека тоа функционира, веќе тројцата измислители или тројцата творци на фамозното руско, да кажеме, ултрасонични ракети се во затвор. Зошто? Затоа што се осудени, се осомничени веќе дека влеке пристапили и дале дел од податоците за инженерингот, како функционира системот и заради тоа двајца да се во затвор, а еден е во домашен притвор од нив. И тоа е пред некој ден се случи. Значи, да. Тоа значи дека видео и дека најверојатно психолошките анализи покажале дека од 100 може би пола човек ќе се фати во тоа, меѓутоа таа тој пола човек ќе биде, да кажеме, како се вика, значаен извор кој што ќе даде одредени податоци. Сега внимавајте, тоа е меч со две острици, затоа реков тоа е риск тейкинг, бидејќи вие во таков случај не можноста за двојни шпиони е голема, но најверојатно имаат неколку нивоа на контроли и контролни точки преку кои се проверува се тоа и пак ќе кажам до крај нема да може да бидете сигурни. Како функционира кратко руската страна? До сега не сме виделе ваква иницијатива од рускиот официјален. Русија има малку поинаков принцип. Русија е person based, значи таа таргетира луѓе, ги идентификува и привага со многу кеш. Привага на материјалната страна и доста се били успешни, имаат историски доста успешни во тој дел, заради тоа што конзумизмот на Запад е лукративен за многуми на кои што сушност го сметаат системот за нефер, бидејќи системот, генерално капитализмот во Америка е доста агресивен. Значи да, тие приказни, тој наратив за американскиот сон се во ред, меѓутоа цената која што треба да платите и жртвите кои што треба да платите се големи. Не секој успева да одолее на сето тоа. И тие емоции, такви да кажеме психолошки, заради тоа реков person based или врзани за луѓето, индивидуален пристап кој што го имаат русите е исто така успешен. Тоа е метода која што оние користеле од времето. Не дека и Западот нема користено, меѓутоа ова е многу поспецифична за русите. Секогаш се интересни овие теми кога станува збор шпионирањето на големите сили. Овдека исто би сакал да се задржиме околу Украина и случувањата таму. Имено група на европски земји на чело со Полска тајно го повикуваат украинскиот председател Зеленски да го окончи судирот. Дури по цена на негова оставка, вели американскиот новинар и добитник на полицеровата награда Сеймор Херш. Оваа информација излезе во сите помалку или повеќе западни големи медиуми во она време кога Зеленски и претходно разговаравме со мојот колега Андонович вртеше, односно беше гостин во повеќе европски престолници и бараше ново оружје. Дали ова е пораки кои што еве доаѓаат од помалку или повеќе звучни имиња во моменти кога Украина бара нови Phantom 16 авиони, ново оружје, нови финанси, говорат дека можеби и Украина нема да добие нова воена помош или пак? Не би рекол затоа што се уште овие, да кажеме, прво треба да видиме колку се точни нали сите овие информации, бидејќи се на ниво на предпоставка затоа што велиме се анекдотски докази, не постои емпириски доказ во кој што се вели дека така или немаме изјава барем така, туку тоа е сега пренесено вест на новина. Но не мора значи дека треба да ги отфрлиме како неточни, бидејќи јас наговестив на почетокот така сеќавате дека и во постојат малцински сегменти кои што засега се малцински, тоа не значи дека ќе останат како такви во рамките на либерално демократскиот табор кои што сметаат дека имаат поинаква визија или приказна за тоа што треба се случува со војната во Украина. Мислам дека ќе продолжи донацијата на оружја и реков единствен клучен момент ако се сеќавате го говореме пред месеци наназад е се изборите во САД и од тука тоа ќе биде одлучувачка точка дали ќе продолжи ова да се одвива на овој начин или пак ќе
ovaj, како се вика, ќе има прекин на, на целата таа подршка, односно Зеленски ќе мора да оди на примирие. А Европа сега во овој момент е само следбеник, бидејќи се уште оние сили кои што веруваат дека Украина треба да обстои и дека дилот за примирие е Русија надвор од Украина, па потоа примирие, се уште доминантни во европскиот табор и во американскиот дефинитивно, бидејќи тоа е политиката на Бајден. И сметам дека за сега не постојат такви, но тоа не значи дека тоа нема да се смени во период кој што следи. Токму така ќе видиме што ќе донесе периодот и уште едно прашање, ако може, во однос на овие војни увежбувања или западни војни вежби, имено над 24 НАТО војници пролетва на Балканот, ќе увежбуваат борби против Русија, одвраќање на Русија. САД ќе биде една од земјите кои што ќе биде носечка во овие воени вежби, секако ќе учествува македонската армија. САД со некаде околу 7000 трупи, односно војници, ќе вежбаат со армиите на Албанија, Македонија, па и Косово, говорам за Балканот, Србија, па и Романија во периодот што следи. Главна цел, како што кажав и пред малку, ќе биде воено одвраќање на Русија. Која е целта на овие поврзани вежбовни операции, професоре? Целта на овие поврзани операции се генерално, тоа е операционализација на политиката и е дел од оперативниот дизайн, кој што НАТО го има развиено во процесот на планирање, а тоа е пред да се извршат одредени борбени дејства. Има неколку фази. Едната фаза е оформување, втората е одвраќање, третата е згрбчување на иницијативата, доминација, веќе влегување во конфликт, доминација, значи, и како се вика, нели, офанзивни и дефанзивни операции, и на крај стабилизација и транзиција од конфликт во врат. Тоа е една целен спектар на операции кои што постојат во доменот на военото планирање, а со цел да ја поддржи политиката како инструмент на моќ. Значи, ова е, сега сме во фаза, не сме веќе во фаза на оформување, туку во фаза на одвраќање, а тоа е праќање на јасен сигнал на Русија дека овде всушност постојат сериозни сили или постои сериозна коалиција до која би реагирала во случај да Русија тргне во напад. Знаат дека за сега нема таков капацитет, но најповеќе баш заради тоа е добро, заради тоа што всушност сега го увежбуваат и го согледуваат теренот, ги согледуваат потенцијалните правци на действување, но и ги воочуваат потенцијалните слабости, или пак ќе се обидат да идентификуваат лекции преку кои всушност ќе ја зајакне интероперабилноста и заедничкото дејство. Говорили кратко, сосема на крат, говорили дека ова може би наши војници, говорам на војските од регионот, дека може би ќе одат, односно ќе бидат испратени на фронтот, односно на засилување на источното крило. Во делот, за разбереме, во делот ние имаме веќе уште сега имаме сили кои што се распоредени во делот во Латвија, така, меѓутоа дополнително говорам доколку, за дополнително. Апсолутно, значи доколку се смени ситуацијата на теренот, нели, ако се сменат заканите, во тој случај НАТО мора да реагира и да изведе нови цели на способности, адаптирани цели на способности, и нови задачи директни, кои што всушност ќе бидат, тоа се тие итни мерки и сили за брза реакција кои што би требало да се оформат. Иако, нели, целата сега структура, малце влегувавме во еден дел во кој што е целата структура на давање на цели на способности, има посебен механизам како се тоа води, но генерален тригер за размена на тоа е промена на ситуацијата на теренот и заканите. Така. Професоре, ви благодарам уште еднаш за вашите размислувања, ова размислување за темите и прашањата кои што ги начнавме ова утро и ова недела со вас.